Струга е домаќин на светското екипно првенство во шах за сениори, организирано од страна на Шаховската федерација на Македонија. На првенството настапија 4 македонски екипи, меѓу кои екипата на Македонија Алколоид во многу силна конкуренција го освои високото 5-то место, додека екипата на слепи и слабовидни играчи Македонија Слепи се пласираше на 19-тото место. Во категоријата на екипи над 65 години, во конкуренција на 26 екипи, екипата на Македонија го освои 12-тото место. Значи во две категории се игра. Едната е S50, значи тоа се играчи кои што имаат над 50 години, другата е S65. Се игра во, значи тоа се два посебни турнира, со тоа што има и машка и женска конкуренција на двата турнира. Вкупно имаме 48 екипи од 24 земји, што сметаме дека е една задоволителна бројка за ваков тип на надпреварување. Македонија е представена со 4 екипи, имаме 3 екипи во категоријата S50, од кои што едната е женската екипа, една е екипата на слепите и екипата на алкалоите во таа категорија, и во повозрастната категорија имаме репрезентација на Македонија во категорија S65. Фаворити на турнирите во категоријата S50 е екипата на Соединетите Американски држави, додека во категоријата S65 прв фаворит е екипата на Германија. Шаховската федерација на Македонија последниве години организираше доста врвни шаховски надпревари. Во главном беа надпревари под покровителство на Европската шаховска унија. Ова е прв надпревар кој што го организираме под покровителство на Светската шаховска организација после долги години, значи 72 година беше организирана Олимпијадата. Се надеваме дека ќе оставиме добар впечаток и кај екипите и кај представниците од ФИДЕ, така да ќе имаме можности понатака да организираме ваков тип на надпревари, можеби и од повисоко ниво. Партиите се играат секој ден со почеток во 15 часот, токму овде во Конгресната сала. И шахистите знаат дека ова се игра турнирот во 9 кола, мечеви, борби, играат најдобрите со најдобрите, поразените со поразените, послабите со послабите, и после 9 кола се знае победникот. Се издвои во дечката двојка на врвот на табелата фаворитите на ова првенство, пред се Италија, Исланд, Соединетите Американски држави и Англија, кои што беа од почетокот меѓу главните фаворити. Нашите представници вчера, за жал, го загубија еден од одлучувачките мечеви за висок пласман, но се надевам дека до крај на турнирот ќе успеат да се пласираат во топ 5 на самото првенство. Отварањето помина во една свечена убав коктел атмосфера, каде што не забавуваше Адријана Јанаска со незиниот бенд. Формално отварање го направи заменникот на Агенција за млади и спорт. Беше и председателот на Шаховската федерација на Македонија и помина вака во една убава забавна атмосфера и на општо задоволство на сите учесници. Ja imam dosta iskustva na raznim međunarodnim šahovskim takmičenjima, međutim ovo mi je prvo svetsko prvenstvo na koje sam u ulozi glavnog sudije, tako da sam veoma srećan što se to baš dogodilo u Makedoniji i sa ekipom iz Šahovskog saveza Makedonije sa kojima lično imam jako dobru saradnju. S obzirom da imamo jako dobar tim, pored mene kao glavnog sudije, tu imamo i dvojicu zamenika glavnog sudije, posebno imamo paravnog sudiju i još 12 meč sudija. Lako smo rasporedili zadatke i jednostavno posao privodimo kraju, nismo imali nikakvih većih problema. Međutim, uvek i na svakim takmičenjima bude do nekih sitnih malih problemčića koje smo do sada lako rešavali. Iskreno se nadam da će tako biti i do kraja takmičenja. So I want to congratulate for organization, excellent organization, a lot of beautiful views and excellent game rooms. I want to invite to the next year championship will be take place in Krakow in Poland. Своите впечатоци пред камерата на Телма ги стакна и некои од играчите. Чувството е прекрасно да се учествува на настан светско првенство за сениори.
што го организира нашата земја за прв пат, значи е прекрасно чувство. Чест и гордо смеја да учествувам за македонската репрезентација, жени над 50 години. Инаку конкуренцијата е силна, играме со машки и со женски екипи, сите екипи во своите состави имаат играчи со високи рейтинзи, но во нашата репрезентација преовладува борбен дух, чувство за победа, желба за победа, така да се надевам на висок пласман и зошто да не и на некој од медалите. Па добро, имаме добар впечаток, мада имавме и доста пропусти. Несрекно малце и вчера со Исланд и пред некој ден со Италија, кога загубивме минимално 2,5 ден и пол, а реално добиени мечеви, така да ќе останеме во борбата за медалите за првите 3, меѓутоа тоа е што е. Се бориме до крај, ако ништо друго, барем 4-5 место да освоиме. Ете, не може на секој турнир, сепак требаше да се има и малку спортска среќа, која на овој турнир ја немавме, но да се надеваме дека во некоја друга прилика ќе ја имаме. Моите очекувања пред првенството беа да се пласираме меѓу првите 10. Почнавме одлично, подоцна имавме пех во неколку меча, меѓутоа сега сме на она позиција која ветува дека нашите надежи ќе се остварат, а тоа е пласман меѓу првите 10 екипи. Во категорија мажи над 50 години првото место го освои САД. Второ и трето место го зазема Англија и Исланд. Германија е на првото место во категорија мажи над 65 години, потоа Англија и Словачка на трето место. Кога станува збор за женските играчи над 50 години, Англија е на првото место, а по неа Кина и Македонија. Категорија жени над 65 години, првото место го зазема Летонија, а на второто место е Германија. Покрај медалите по екипи беа доделени и поединечни медали за најдобар резултат на табла. За истакнување е освојувањето на второто место и сребрениот медал на нашиот долгогодишен репрезентативец Трајко Недев. Конгресната сала беше отворена за посетители, односно сите оние љубители на шахот кои што сакаат да го следат првенството токму одблизу. А кога станува збор пак за шахистите, своето слободно време го користеа за подготовка на оние партии кои што следат. Дел од нив престојуваат токму во хотелот Мак Петрол, каде што и ги вршеа тие подготовки.